По Штип и Пробиштип обичните водомери ќе ги менува со далечински. Целата инвестиција е вредна половина милион евра, а парите се обезбедени преку донација. За општина Пробиштип е предвидено околу 4000 водомери да бидат сменети, заменети со нови водомери на далечинско отчитување. Се работи за грант средства од Европската инвестициона банка. Замената треба да се реализира во период од 18 месеци, а за тоа граѓаните нема да платат ниту денар. Комплетната замена на новите водомери нема да биде воопшто на терет на граѓаните, односно нема да има никакви финансиски реперкусии по граѓаните, туку комплетната замена на водомерите ќе биде бесплатна. Тендерот за избор на фирма која ќе ги набави водомерите и ќе ја врши нивната замена е во тек, пошто и граѓаните на Пробиштип, но и вработените во јавното претпријатие ќе почнат да ги чувствуваат бенефитите од оваа работа. Со далечинско отчитување за многу краток временски период ќе може да бидат отчитани сите водомери кај домаќинствата. Од друга страна, ќе го решиме проблемот што исто така ни се јавува во последно време со голем број на плаќања по основ на паушал. Значи, паушалите ќе бидат исклучени, на тој начин и голем дел од загубата што ја остваруваме по тој основ ќе биде елиминирана. Претходно замена на старите водомери со далечински најави и Штип, за што ИСЕР веќе обезбеди 1 милион евра грант, а ќе се менуваат околу 12.000 водомери.